Добар ден, почитувани. Поезија и музика се денешните теми во програмата Радио што се гледа. Јас верувам дека со овие наши денешни теми за настани кои што ќе се случат денеска и на 20. мај, ќе обезбедиме малку повеќе сонце, ведрина во овој денешен ден, мајски, но сепак не личи на мајски, повеќе личи на ноемвриски. Со нас тука е Звонко Димовски, со кого ќе разговараме за настанот што ќе биде денеска од 18 часот во кафетеријата Лувр, една нова кафетерија во Прилеп, во една еве и промоција за нив бесплатна, но ќе стане збор за промоција на книгата Не кажувај никому од поетесата Гонџа Озмен. Книгата е во издание на Лак Агролидера со поддршка од организацијата РЕАД. Добро ни дојде и верувам дека со овој разговор навистина малку ќе направиме ведрина кај сите оние кои што не следат во моментов. Добар ден, поздрав до вас и до слушателите и гледачите на радиото што се гледа. Фала ви за поканата. Темата поезија, посебно кога е ваква комплексна, племенита, добротворна, добро упатена и со добра мисла напишана, мислам дека секогаш добро ни влијае и нас и на тие што ја читаат. А многу луѓе веќе ја прочитаат книгата што денеска сакаме да ја промовираме, реакциите се одлични. Многу од овие реакции денеска ќе споделиме на промоцијата која што почнува во 18 часот во кафе галеријата Лувр во центарот на Прилеп. Близко до хотел Липа, бидејќи е ново место, тоа може би многу од вашите слушатели не го знаат. Многу од мислењата на читатели, наши пријатели, писатели ќе споделиме во текот на промоцијата, бидејќи ја замолив одредена група на луѓе да напишат кратки мислења кои што јас ги објаснив како искуствени доживувања на поезијата, односно да ни испратат кратки мисли на доживеано чувство додека ја читале поезијата, а не за самата книга конкретно. Освен за поезија, за чувства, на промоцијата ќе слушаме и многу музика. Тие што често доаѓаат на некои од настаните кои што ние ги организираме, знаат дека се трудиме тие настани да бидат и интерактивни, да бидат малку динамични. Секогаш има некаква музичка позадина. Денеска за тоа ќе се погрижи нашиот колега Менде Костовски, ќе не придружува со неговото ново електрично пијано, кое што ќе го донесе, ќе биде поставено во галеријата. Ќе слушаме поезија на турски, бидејќи имаме снимки со музичка подлога, сработени со турски музичари од авторката Гонџа Озмен. А додека ја читаме македонската поезија, ќе не придружува колегата Костовски. Ова е прва книга од Гонџа Озмен која што е преведена на македонски јазик, иако оваа поетеса на повеќе јазици е преведена, на повеќе светски јазици, и е многу позната, една може би од најпознатите и најценетите во Турција. Сепак, прашањето, зошто токму Гонџа Озмен се најде во вашето издавашство преку организацијата Лак Агролидер и РЕАД? Така. Не кажувај никому на Гонџа Озмен е трето издание во едицијата која што ние нарековме Балканска женска рурална поезија, поддржана од РИД програмата, Регионална мрежа за културна разновидност, која што е работи ГЕТЕ, Институтот ГЕТЕ, и уште во соработка со пет партнерски организации од Балканот. Во ова прилика ги поздравувам, уште еднаш им се заблагодарувам за поддршката што ни ја доделуваат непрекинато овие три години и се надевам дека така ќе остане и во иднина. Многу ретко се случува некоја поетеса да биде влијателна во општеството во кое што живее, а тоа е тема за која што често размислуваме. Зошто и како писателите или поетите може да влијаат врз општеството во кое што живеат. Гонџа несомнено една од нив во Турција. Самиот факт
на пример дека книгата која што денеска ја промовираме во Турција е продадена во над 150.000 примероци. Зборува за тоа колку е не само позната, туку ценета, сакана, анализирана, многу често е застапена во академскиот дискурс, пишува многу есеи, самата е во едукативниот процес на Турција вклучена една многу жива и активна личност која говори за важни теми без да наруши бариери меѓу заедниците, општеството, културата и религијата. Многу умешно ги балансира темите за кои говори. Иако додека се чита поезијата, јасно е дека тука станува за некој внатрешен, емоционален, општествен судир со традицијата, културата, политичкиот систем, но секогаш тоа е вешто конфронтирано во чувствата, во судирите, во фантазиите за кои што таа често ги опишува. Никогаш тој судир не е очигледен. Треба да се најди начин да се разбере. Тоа што го прави исто незиното пишување специфично е употребата на многу скриени значења и символи кои што таа ги поврзува со далечното минато. Има многу референци со курдите, курдското движење, револуциите во минатото во Турција, со суфизмот. Така да е материја која што бара истражување не само како некој кој што ја препејува, туку и како активен читател, доколку читателот сака да ја разбери сета мета слојност вплетена во незината поезија. Може би да ги подсетам слушателите дека ова е трета книга, претходно ги издадовме «Мајка ми знае што се случува по градовите» на Радмила Петрович и «Денови со полна месечина» на Витомирка Требовац. И двете беа прилично популаризирани и одлично примени од публиката и од читателите. Со посети во Македонија, со учество на фестивали и се надевам дека оваа книга исто така ќе доживее истата судбина и дека многукратно гонде ќе ја гледаме во Македонија. Одно што како најава за промоцијата го има на социјалните мрежи е дека оние кои што ќе дојдат на промоцијата ќе добијат и бесплатна книга. Но исто така е важно каде може да се најде доколку некој нема да дојде вечер во 18 часот во кафетеријата Лувр, каде може книгата од Гонџа Озмен да се најде, од каде може да се купи? Бидејќи книгата е дел од голем проект, не е наменета за продажба, така да нема да се најде во комерцијални книжарници. Но ние правиме широка дистрибуција, а книгата веќе ја има во многу библиотеки во државата. Со сигурност веќе е стигната во градските библиотеки во Скопје, Струмица, Штип, Крушево. Дистрибуцијата ќе трае. Во Скопје примероци може да се најдат, веќе се дистрибуирани во кафе книжарницата Буква позади собрание. Сите заинтересирани од нашиот град можат да ми пишат мене на организацијата. Ние ги или ги испрајкаме, или ги доставуваме книгите. Како што рековте, вечер присутните ќе добијат по еден примерок. И во текот на следните 2-3 недели во повеќето градови сигурно ќе има достапни примероци, пред се во библиотеките и во вакви кафе галерии каде што се практикува или живе уметноста, како примероци за читање. Исто ги испраќаме книгите до училишта кои имаат библиотеки, практикуваме да ги испраќаме до шелтер центри, како например женскиот шелтер центар во Струмица, например, ги има сите наши изданија. Така да секој што би сакал да ја добие, не е во можност директно да биде присутен или не е од прилеп, слободно може да ни сконтактира или ќе
ги упатиме каде е книгата достапна или едноставно ќе испратиме примерок. Пред да направиме мала пауза во однос на тоа што ќе се случува вечерва, за настанот кој што ќе започне во 18 часот, како промоција на книгата од Гонџа Озмен не кажува никому, јас предлагам да чуеме музика и поезија. Од она што го имаме е, значи, Озмен. Во придружба со камерен оркестар од Турција, многу често низините поеми се обработени од турски музичари, така да се случуваат поетско-музички концерти и само со незината поезија. Ова е песната Мемет. Да ја чуеме и да ја проследиме. Секогаш го имаме најдобриот музички избор. Радио Бела. This station is now the ultimate power in the universe. Радио Бела. Уште еднаш да подсетиме дека разговараме на тема поезија, на тема музика, на тема култура. Денеска, бидејќи, еве, ако не друго, барем малку да разведриме, малку да направиме освежување на расположението со оглед на тоа што и овој мајски ден е студено и врне дожд. Денеска во 18 часот во кафетеријата, односно кафе галеријата Лувр, ќе има промоција на збирката песни не кажува никому од турската. На Емилија Малезан. Тука со нас е Звонко Димоско, со кого што разговараме за поезијата на Гонџа Озмен. А јас ќе напоменам дека
Имаме исто така во однос на тоа што значи поезијата на Гонџа Озмен и академик Катица Чуљавкова има одредени забелешки и навистина беше интересно мислењето незино, барем одредени реченици ќе напоменам, а тоа е дека поезијата на Гонџа Озмен е атрактивна на суптилен начин. Да го споиш атрактивното со суптилното, треба да бидеш вешт илузионист. Затоа таа го поттикнува љубопитството на читателот, а незините поетски книги доживуваат за кусо време по неколку изданија. Што е она што е атрактивно кај поезијата на Гонџа Озмен, со оглед на тоа што и некои забелешки кои што еве ова издание на македонски јазик го прочитале, јас на социјалните мрежи ги видов и ги прочитав, се дека поттикнува размислување за нашето чувство кога ја читаме поезијата на Озмен. Така. Мислам дека поезијата на Гонџа многу блиску допира до читателите, зашто многу лесно е да се доживее како лична, како многу персонизирана поезија, со која што многу лесно може човек да се поврзи. Се поистоветува и многу од тие кратки мислења за кои што претходно зборував, исто и за тоа зборуваат. Тие се достапни на нашите социјални медиуми, но еве може би да прочитам две или три, за да имаат слушателите и гледачите. Јас веќе навикнав да викам кај вас слушателите и гледачите, земајќи во предвид дека радиото се гледа. Кога ја читам Гонџа е како да се ја гледам душата облечена во совршено скоцкани зборови. Таа дразни, дури нервира со тоа што прави парам парче на сите сетила и те тера да се запрашаш зошто нешто така очигледно ти промакнало после првото читање, и второто, и 30-тото, и така до бескрај. Драгица Здравеска. Кога ја читам Гонџа, посакувам да отсонувам веќе отсонувани соништа, што ме демнат под креветот за да се отстварат. Таа те наведува да погледнеш низ маглата во себе си, за да видиш колку мисли се скриле по твојата канделабра. Таа едноставно те тера да се извадиш себе си на виделина. Ова, например, мислам дека е многу точно доживеано од Марина, која што ни го испрати ова, дека те тера да се извадиш себе си на виделина. Дали поради провокација или доживеано чувство, но има таква мојка. Например, поезијата на Гонџа е оригинална, предизвикувачка, полна со нијанси на страст, атрактивна, предизвикува да се биде прочитана незината книга од првиот до последниот стих. Каролина Мицевска. Не кажува никому и силен концентрат од емоции кој тешко се голтнува, долго стои во грлото, пее заедно со тебе. На човека му е потребно ослободување од себе си. Па правиш паузи после секоја песна загледана низ прозорот, за да го задржиш омамот. Катерина Батаклиева. За тие што ќе бидат присутни вечерта на промоцијата, овие и уште 20 на други кратки мислења се направени во форма на мали промотивни постери, ќе можат да се читаат низ галеријата, тие се веќе поставени. Мислам дека е убав процес на другото живување на поезијата, присутните да можат да ги прочитаат чувствата на другите, бидејќи на самата промоција ретко има таква прилика или едноставно не останува доволно време за да целосно и активно се вклучат присутните гости. Така да мислам дека ова е уште еден убав начин да се доживее поезијата. Сега јас исто така можам да зборувам за поезијата на Гонџа од аспект на не само уредник, туку и препејувач, со колешката Наташа Забрчанец, како што често викам, оваа книга баш не намачи, но не намачи убаво, за да ги откатнеме сите значења, сите нијанси. Гонџа
Постојано. Колку време ви требаше за да може да се пренесе на македонски јазик и дали тоа го правевте од турски на македонски или пак да речеме од турски на англиски па од англиски на македонски так. И колку треба бидејќи станува збор за поезија, не е обичен текст кој што ајде да речеме политички кој што дословно треба да го преведеш, сепак треба на некој начин да се знае и одредени зборови и мисли што сака поетесата да каже, а не само буквален так, превод. Тоа што го рековте и уште структурата на јазикот, бидејќи македонскиот и турскиот јазик имаат целосно потполно различна граматичка структура, и од една страна е предизвикот да се направи значенски препев, да се зачува значењето на самите стихови, и од друга страна да се прилагоди тоа значење до ритамот и до граматиката на македонскиот јазик, кој што е различен од турскиот, турскиот аглутинативен, односно со додавање на една частица, едно зборче кое што се лепи до именката или придавката, добивате друга реченица, што е сериозен предизвик за јазик, кој што за јазик како нашиот. Дали песните... Дали ти лично прв пат се соочуваш со таков предизвик? Со предизвик да препејувам и прилагодам поезија од јазик кој што не го разбирам, односно не го говорам активно, прв пат. Затоа неколку пати напоминав дека беше преубав, долб и макотрпен процес. Колешката Наташа Собрчанец одлично го говори, го владее турскиот јазик. Првите препеви ги правев, првите преводи во суштина, не препеви, првим правевме превод на стиховите на Гонџа, ги правевме заедно со Наташа. Таа вложи огромен труд тука. Втората етапа беше истражувањата, зашто има многу не само скриени значења, туку во еден стих истовремено неколку значења. И сега тука треба интуитивно да се реши кое значење да се одбери, како да се предаде вистинското значење. Многу често бевме во контакт со Гонџа, со самата авторка, која ни ги... Како дополнување. Да не ги потврди нашите одлуки или неколку пати секако се случи дека погрешно сме импретирале некоја фраза, некое зборче. Исто така бевме во постојан контакт со колеги од Турција, колегата Осман Фират Баш, кој што е наградуван преведувач и препејувач, предава турски јазик и литература. Многу често за турската историја и за минатото се консултиравме со него, со колегата Ферди Булут, кој што е наставник по уметност во едно од локалните училишта, со англискиот преведувач на Гонџа, со Нил Патрик, со кој што јас често разговарав, бидејќи тој ја преведува истава книга на турски јазик, така да често разговаравме за некои значења, најчесто разговаравме за значења. И да, ја преведувавме од турски на англиски, ни беа од 30, достапни само 10 песни. Така да ги консултиравме и нив, но секогаш е најдобро да се преведува, препејува од оригиналниот јазик. И ова е материја, всушност секоја материја од кога се преведува или препејува, бара многу истражување, посебно тука, како што спомнав на почетокот. Нашата општа култура е доволна за да знаеме што е суфизам, но кои се значењата, символите, инспирациите во едно такво движење, немаме доволно познавање. Значи, сето тоа си бара дополнително значење. Или во книгата многу често се појавуваат имиња. И вие никогаш не можете да бидете сигурен дали тоа е име употребено само како име случајно или има некакво значење. Така. Многу често се спомнуваат такви историски имиња во книгата, и доколку
prepejuvačite, odnosno nije Jas i Nataša, nema me takva nekoja veke navežbana intuicija, verojatno ќе ги употребавме само како обични имиња, без да знаем или без да дадеме референца во самата книга, дека се работи за народни хорои, за бунтовници, за курдско движење, или ќе сме употребеле само референца маченик, без да знаеме дека се работи за конкретна приказна од турската религија за 40-те маченици. Таа е многу слична со 12-те апостоли во христијанството. Или кога да употребиш, например, тие што имаат прочитано книгата или ќе ја прочитаат во иднина, многу често се спомнува името Ада. Ада на турски исто така значи сонце. Едно од моите прашања код Гонџо Бенџо, дали е само име или е и сонце, бидејќи кај нас, нели, е различно значењето. А исто така, знаејќи дека ќерката на Гонџо се вика Ада, првата рефлексија е дека треба да употребиш само име. Да. А за Гонџо, одговорот на Гонџо дека во низината поезија зборот Ада ги значува двете. И именката Сонце и керката Ада. И сега тука е нашата интуиција, кога ќе го употребиме името на керката, кога ќе употребиме Сонце. Така да, еден, колкова да звучеше комплексно, еден преубав процес. Колку време траеше преводот, уредувањето, бидејќи кога веќе се завлезе за работата да се дојде до конечниот резултат, изгледа многу лесно и едноставно од турски на македонски, но кога се работи за поезија, и сам кажа дека е многу комплексно, сигурно требале неколку месеци за да се среди. Првично неколку читања. Почнувајќи потоа од класично фаќање на белешки на превод, листа на прашања кои што од старт бевме свесни дека не ги разбираме, дека треба со некого тоа да се дискутира. Така да активно се занимававме со целиот процес околу 5 месеци, а самиот превод и препев и прилагодувањето некоја активна работа од 7-8 крајни недели. Да, поезијата е многу комплексна работа и многу, многу лесно, прелесно е да се изгуби значењето, доколку не се пазат нијансите. И во тој случај и пораката нема да се, да дојде до читателот. Да, точно така. На крајот од овој разговор, уште една ќе подсетам за промоцијата која што ќе биде во 18 часот во кафе галеријата Лувр. Промоција на книгата Не кажувај никому од Гонџо Озмен. Станува збор за издаваштво на Лак Агро Лидер со поддршка на организацијата РИД. А јас на крајот само ќе те замолам, она што тебе ти остана во сеќавање или она што сакаш да ни го прочиташ, што би го издвоил од збирката поезија, да го слушнеме на крајот и да ги поттикнеме сите оние кои што сега во моментов не следат, да дојдат вечер на самата промоција, на самиот настан. Да. Премногу тешко е да одбереш што ти се допаднало најмногу, а се ти се допаднало. На крајот од нашиот разговор ќе слушнеме во интерпретација на Гонџо песната Помодрени во книгата, па може би ќе го прочитам македонскиот препев. Да, тоа ќе. А ќе завршиме со Гонџо како ја интерпретира многу подобро од мене истата песна на турски јазик. Помодрени. Погледни во моите гради, дождот заспа. И од моите гради, ада се напи. Стомакот ми отече, па спадна. Пред огнот отидов и стоев. Од зјапање во некакво надојдено чувство се вратив. Помодрени соништа испокинаа се што се носи.
мојата глава наведната, моите зборови опустошени, мојата битка млака. На ливадите се спружив и свенав. Дали толку силно сакавте, сите вие, од таква страстна желба, да газите на врапито низ илјадници реки? Чаршавите со кои дојдовте ќе чуваат траги од мојот умор. Ајде сега да чуеме оригинал и да се заблагодарам на гостувањето. Се гледаме вечер во 18 часот. Фала ви многу, да. Се гледаме вечер во 18 часот Кафе Галерија Лувр. Yağmurun göğsümde uyumuşluğu var. Adanın süt içmişliği var memelerimden. Karnımın şişip şişip inmişliği var. Gidip bir yangının önünde durmuşluğum var. Öyle gözü kara, gözü kara. Düşü yırtık, düşü yırtık. Eskisi çok, eskisi çok. Kabaran bir duyguya bakmaktan dönmüşlüğüm var. Eğik başım öyle, sözüm perişan, kavga mılık. Uzanıp da kırlara kurumuşluğum var. Aralasan şimdi, aralasan böyle iştahlı. Geliversen bin dereden, geldiğin çarşaflarda yorgunluğum var. This is your radio, your station. Секогаш го имаме најдобриот музички избор. Радио Бела. This station is now the ultimate power in the universe. Радио Бела.